ово место. Имаме многу причини зошто сме собрани вечерва на овој настан, но имаме само еден единствен повод. Причините без друго се успехот на поезијата и на Никола Маџиров низ целиот свет. Исто така и нашиот фестивал Видик, фестивал за литература и за општа култура, што го организираме годинава прв пат, и сметавме после еден месец од најразлични содржини, обединувачки за уметностите, за музиката, за книжевноста и за ликовната уметност и нивно преплетување, полека одевме кон кулминација и кон завршување на фестивалот. Не велам дека завршуваме вечерва, но се надевам дека е некаква кулминација. Причината Никола Маџиров, која што е константна причина за организирање настани, се поврзува со една наша, за жал, лоша практика или нечеста појава. Значи, нашите луѓе, нашите најзначајни дејци, како да треба првин да ги прифати некој друг надвор во светот, а потоа ние да ги примиме, односно да ги прифатиме во нашата средина. Ми се чини дека ова не е многу ретка појава во нашата средина, сметам дека не е убава и дека треба да се коригира. Така што метафорично нашиот настан во рамките на фестивалот, ние го нарековме и враќање дома на Никола Маџиров. Што значи тоа? Тоа значи видеопроекцијата која што ја гледавте, тоа се настапите на Никола Маџиров на секаде низ светот на најпознатите поетски фестивали, се музицира со негови стихови, познати музичари, или се инспирирани или ги пеат неговите стихови, и сметавме дека со таа видеопроекција ја враќаме славата и поетскиот успех на Никола Маџиров во Скопје, во јазикот, на јазикот на кој што Никола Маџиров создава поезија. Поводот кој што реков дека еден и единствен за вечерва, тоа е всушност книгата Шестарот на времето, како што ние си ја нарекуваме, тоа е големата книга на Никола Маџиров. Што значи големата книга на Никола Маџиров? Во Шестарот на времето ги преобјавивме сите три поетски збирки на Никола Маџиров, кои што ги знаеме сите, бидејќи веќе се препознатливи, бележити збирки. Тоа се од неговата прва збирка Заклучени во градот, втората Некаде никаде и Преместен камен. Сите три збирки ги преобјавивме, бидејќи се стари изданија, се исцрпени, и за да не трагате по книгите на Маџиров и по поезијата на Маџиров, ние ги преобјавивме во една книга. Но, Шестарот на времето не е само тоа. Не се само трите збирки поезија на Никола Маџиров. Решивме да има и нешто ексклузивно во Шестарот на времето и мислам дека имаме неколку ексклузивитети. Првиот е, во Шестарот на времето имаме 10 нови песни од Никола Маџиров, кои што прв пат се објавуваат во книга. Исто така, ја имавме таа привилегија, што Никола Маџиров ни ја даде за објавување својата прва песна во животот, средношколската песна, од 1989 година, и таа е поместена во Шестарот на времето. Во Шестарот на времето имаме и специјален поговор, специјален во смисла напишан за ова издание. Тоа е еден поговор волшебен и чудесен на Лилија Капушевска-Дракулевска и се заблагодарувам за незиниот влог во квалитетот на ова издание. Тоа е поговор за оваа прилика. И на крајот од книгата во Шестарот на времето имаме еден додаток, како што мислам дека не може да се најде на друго место за Никола Маџиров. Тој додаток е всушност исечоци од текстовите, изјавите, критиките на најпознатите домашни и странски критичари и поети. Можеме да ги прочитаме извадоците од критиките на критичарите во Македонија, на нашите поети, на светските поети кои што се искажале за Никола Маџиров, исто така извадоци од значајни текстови и прилози во светски списанија и вестници специализирани за поезија. Необичноста на Шестарот на времето е тоа што ја наредивме наназад. За да почнеме со новите песни на Никола Маџиров, значи почнавме со нив, но тие се најнови.
А пагинацијата на книгата направивме така што почнува од 179-та страница и оди наназад до страницата број 1, всушност символично до првата песна на Никола Маџиров од 989 година. Вечерва со нас нема да има многу зборување, мислам дека не ни треба да зборуваме премногу за поезијата на Никола Маџиров, бидејќи ја сакаме, ја читаме, многумина ја знаеме наизуст. Нели има едно верување меѓу книжевните љубители, дека читаме поезија, интерпретираме поезија, се додека не ја научиме. Кога ќе ја научиме, незиното кажување, незиното интерпретирање е врвот на некое восприемање. Ова вечер ќе биде читање на поезијата на Никола Маџиров, ќе читаме многумина музичари, поети, пријатели на Никола Маџиров, најавени се, имате флаери, можете да ги следите како ќе оди читањето. Јас морам да потенцирам само за една ситуација, ја најавивме Моира, но Моира всушност е Јасна, која што ќе чита, нема да настапува музички. Музичката придружба за време на читањето, тоа ќе бидат Никола Бочваров, Дамир Имери и Гоце Стефковски, кои што по завршувањето на читањето ќе продолжат да не забавуваат. Ова што го правиме вечерва е значи поетска вечер со музичка предложка, а веќе утре вечер ќе имаме музичка вечер со книжевна предложка. Тоа преплетување сметам дека е многу значајно. Од луѓето кои што многу сакаат да бидат тука, а не се тука, морам да ви прочитам порака, всушност две пораки, кои што сметам дека ќе придонесат за атмосферата пред читањето. Од Анте Поповски научивме, а од Никола Маџиров се подучивме. Пердувот на напатената поетска душа е тежок како камен, а каменот на оние кои го клеветат поетот е лесен како пердув. Поету, пријателе Никола Маџиров, ти благодарам што го држиш законот на поезијата. Во неа многу зборови се малку, а малку зборови се сосема доволно. Поздрав од Венко Андоновски од Крагуевац. Морам да ви кажам уште една ситуација, дека во истово време, додека сме ние овде, во Париз, ќе видите некој друг кој што исто така на француски вечерва во истово време читаат поезија од Никола Маџиров. Писмото од Јордан Плевнеш и од Жан Пјер Симеон. Во исто време со одржувањето на вашиот настан во Даймонд Мол во Скопје, во париската кафеа на пијаниот брод, како песната на Рембо, во близина на Сорбона, во знак на поддршка и почит кон поетот Никола Маџиров, заедно со годинашниот добитник на Златниот венец на Струшките вечери на поезијата, Жан Пјер Симеон, ќе прочитаме по една песна на француски јазик од Маџиров, за да одекне по меридијаните. За да одекнеме и одолте по меридијаните, ве молам првиот читач, Ѓоко Здравевски, другите ќе одиме спонтано според флаерот. Поверете. По прекратката за даголот ќе препознаеш дека некој некаде оди. Секогаш е така. Живеам меѓу две вистини како неонка што се колеба во празен ходник. Моето срце собира се повеќе луѓе зашто нив веќе ги нема. Така е секогаш. Четвртина од будноста ја трошиме во трепкање. Нешта да ги забораваме уште пред да ги изгубиме. Тетратката по краснопис, например. Ништо не е ново. Седиштото во автобусот е секогаш топло.
Последните зборови се пренесуваат како на косени кофи во вообичаен летен пожар. Утре пак ќе се повтори истото. Лицето пред да исчезне од фотографијата, првин ќе ги изгуби брчките. Кога некој заминува, се што е создадено се враќа. Далечни се сите куќи што ги сонувам. Далечни се гласовите на мајка ми што на вечера ме повикува, а јас трчам кон полињата со жито. Далечни сме ние, како топка што го промашува голод и оди кон небото. Живи сме, како термометар кој е точен само тогаш кога ќе погледнеме кон него. Далечната стварност секој ден ме испрашува како непознат патник што ме буди на половина пат со прашање: тој ли е автобусот? А јас му велам: да. Но мислам, не знам каде се градовите на твоите дедовци што сакаат да ги напуштат сите откриени болести и лековите што содржат трпеливост. Сонувам за куќа на ридот од нашите копнежи. Да гледам како брановите на морето го исцртуваат кардиограмот на нашите падови и љубови. Како луѓето веруваат за да не потонат и чекорат, за да не бидат заборавени. Далечни се сите колиби во кои се криевме од дождот и од болката на срните што умираа пред очите на ловците, кои беа повеќе осамени отколку гладни. Далечниот миг секој ден ми поставува прашање: тој ли е прозорецот? Тој ли е животот? А јас му велам: да. А всушност не знам. Не знам кога птиците ќе прозборат, а да не кажат војна. Еден ден ќе се сретнеме како бродче од хартија и лубеница што се лади во реката. Немирот на светот ќе биде со нас. Со дланките ќе го помрачиме сонцето
и со фенер ќе се доближуваме. Еден ден ветрот нема да го промени правецот. Брезата ќе испрати лисја во нашите чевли пред прагот. Волците ќе тргнат по нашата невиност. Пеперутките ќе го остават својот прав врз нашите образи. Една старица секое утро ќе раскажува за нас во чекалното. И ова што го кажуваме и веќе кажано. Го чекаме ветерот како две знамења на граничен премин. Еден ден сите сенки ќе не одминат. Видов сонови на кои никој не се сеќава и плачење на погрешни гробови. Видов преградки во авион што паѓа и улици со отворени артерии. Видов вулкани што спијат подолго од коренот на семејното стебло и едно дете кој не се плаши од доштот. Само мене никој не ме види. Само мене никој не ме види. Ви се извинувам што песнава ќе ја слушнете со мојот, а не со гласот на Влада Урошевиќ, кој што не можеше да биде тука вечерва. Така изгледа прекрасното летно заноќување. Прелюбницата излегува на балконот во свилена ношница, трепетот на звездите што го пропушта. Гранче паѓа од клунот на птицата што заспива пред да го изгради домот. Еден војник го спушта државното знаме со писмо од мајка му во джебот и атомските проби во утробата на земјата тајно ги оживуваат мртвите. Некој во мигот тивко ги толкува византиските неуми. Други преправа екзодусите на балканските и граѓански војни во името на универзалните вистини. Во фабричките дворови спијат статуите на учесниците во поништените револуции. Врз складните гробови пластичните цвеќиња ја губат бојата, а обичните формата. И ова спокојство на мртвите од кои сме се простиле не е наше. Во селото со 3 осветлени прозорци, една бајачка ги предизвикува само оздравувањата, не и заболувањата. Брановите изфрлат шишиња, цело море што може да го впијат во себе. Стрелката од знакот за задолжителен правец покажува кон Бог. Рибарот откинува парче од небото, фрлајќи ја јадицата кон реката. Сиромашно дете ја бара малата мечка и планетата од која би сакало да потекнува. Мегафонот на осамата, партитурите на Арво Перт ги оживува меѓу антените. Пред прагот на убиецот со алиби, еден пердув се обидува да летне. Недалеку некој го променува името на својот блог, друг прекратко жали за тоа. Така изгледа прекрасното летно заноќување. Градот согорува во цевенилото на месечината и против пожарните скали чиниш водат кон рајот. Дури тогаш, кога сите се симнуваат по нив. Срушени домови. Во погледот видов многу клучеви и неба. Ти видов како одиш кон градовите што ги нема во учебниците. Учебниците по историја и како праговите се разделуваат на ноќ и ден. А денот ете станува ноќ, в ноќта за солниште. Јас немам сонце во моите очи, ниту растенија во испружените дланки. Ке ги совијам решетките што ги штитат градините од ноќните патници.
Ќе го покријам денот со свирена марама од твојот врат, со мирното знаме од териториите на нашето осведочено присуство. Нашите електронски писма не можат да изгледнеат. Адресите ни остануваат исти кога бегаме од овде, од себе, од широчината на нашата прастара зависност. Видов како некој друг ги испишува нашите имиња на ѕидови од тврдини и базилики покриени со снег, со заборав. Ја видов и твојата сенка како бесшумно се качува по покривот на светот, додека ти слегуваше по скалите. На откриените скривалишта, штом завршат војните, оттогаш секој стакло ме заслепува, секој отврлен збор ми ги покрива очите со тишина. Видов, нашите срушени домови беа преместување на светот, на сеќавањето. Благодарам за чест. Исцртам граница помеѓу мојот гроб и историјата. Ке фрлам плодови во напуштениот бунар, чекајќи го шепотот на дрвјата. Ќе ги изгорам сите наследени вистини, од приспивните песни и оние од свештениците. Ќе ги наполнам сите напуштени гнезда со парчиња облека веќе премала за нашите израснати тела и копнежи. Ќе ја пресечам далечината, како дива трева што ги прегрнува остатоците од нашите детства и предвидливото минато. Ќе се родам каде што денот се враќа во заборавот, каде што мојата сенка нема да ја издава длабочината на реките и раните. Ќе се разбудам далеку од соништата на освојувачите на јазици, тишини и статуи. Ќе ја избришам границата помеѓу мојот гроб и корените, помеѓу крвавите вени на војните и недокажаните зборови. Ке станам едно со ледот, водата, парејата, празнината. Ветерница сум што гледа кон сонцето. Улиците беа асфалтирани пред да се родиме и сите соцвездија веќе беа формирани. Лисијата гниеа до работ на тротоарот. Среброто црнееше врз кожата на работниците. Нечии коски растеа низ должината на сонот. Европа се обединуваше пред да се родиме. И косата на една девојка спокојно се ширеше врз површината на морето. Одвоен. Се одвоив од секоја вистина за почетоците на стеблата, реките и градовите. Имам име што ќе биде улица на разделби и срце што се појавува на рентгенски снимки. Се одвоив и од тебе, мајко на сите неба и куги на безгрижноста. Сега крвта ми е бегалец што припаѓа на неколку души и отворени рани. Мојот Бог живее во фосфор корче, во пепелта што го чува обликот на пресеченото дрво. Не ми треба мапата на светот кога заспивам. Сега сенка од класија жито ја покрива мојата надеж и мојот збор е вреден, како стар семеен часовник што не го мери времето. Се одвоив од себе за да втасам до твојата кожа што мирисе на мед и ветер, до твоето име што значи немир, што ме успокојува, што ги отвара портите низ градовите во кои спиам, а не живеам. Се одвоив од воздухот, од водата, од огненот. Земјата од која сум создаден
е вградена во мојот дом. Веќе одамна никому не припаѓам, како паричка падната од работ на стара икона. Расфрлен сум меѓу старите наследства и завети, задролетните на спуштените судбини. Историјата е првата граница што треба да ја поминам. Го чекам гласот, одвоен од созвучието на послушната, за мојата далечност што ќе извести. Како бронзен споменик од плоштадот од звезди сум, врз кој птиците ги вежбаат химните од надеж. Како пердув залепен врз лушпа од јајце се откривам. За прерано заминување кој раскажува и новиот живот што го навестува. Домот, секој ден под шаторот на светот, тајно ми се менува. Само детството е како мед, што не допушта туги траги во себе. Фала ти. Со голема љубов кон поетот, песната тој се уште го бара семкарот. Татко ми ме носеше на фудбал, а јас одев заради семките. Татко ми го носеше вестникот за седење, а јас за дорешување начнати крстозбори. Татко ми стануваше во мигот кога сите ќе станат, а јас кога ќе го здогледав семкарот. Беше тишина на стадионот. Присутните сјапаа во мене. Кога ги грицкав семките, главниот судија гризна од свирката. Му се лутам на татко ми што ме остави сам. Далеку. Тука светот се отвора пред расширените нозе на проститутките. Тука верниците не веруваат во собствената свеќа и свештениците немаат кому да се исповедаат. Тука наркоманите се почисти од дрогата, мудростите се ставаат во загради и просјакот ја продава честа поскапо од милостината. Тука не се остваруваат пророштвата на собните пајаци, стапките се граничат со граници, вратите се отвораат во должината на синџирот и правот не ја напаѓа глупоста. Тука сенките на водачите се постари од сонцето, бомбите се полни со месечеви пейзажи, последните мостови се виножита и цвеќарите се уште се крадат од гробовите. Тука е она таму каде историјата никогаш не станува историја. Таму сме ние, послушно стуткани во телевизорот. Никола, ти благодарам. Сакам да истакнам две чувства вечерва. Првото е чест, а другото е срам. Чест е затоа што сум тука заради Никола, а срам како македонец треба ли Никола да добие прво Нобелова награда за после тој фамозен златен венец. Фала ви на сите. When someone goes away, everything that's been done comes back. In the embrace, on the corner, you will recognize someone's going away somewhere. It's always so. I live between two truths like a neon light trembling in an empty hall. My heart collects more and more people since they're not here anymore. It's always so. 1/4 of our waking hours are spent in blinking. We forget things even before we lose them. The calligraphy notebook, for instance. Nothing's ever new. The bus seat is always warm. Last words are carried over like oblique buckets to an ordinary summer fire. The same will happen all over again tomorrow. The face, before it vanishes from the photo, will lose the wrinkles. When someone goes away, everything that's been done comes back. Црно мајчинство.
Запали го моето детство, мајко, и успи ме врз неговата пепел. Запали ги камењата во зидот и оние во моите дланки, мозаик на сите милувања и удари. Запали го болничкиот кревет и правта во цидниот часовник. Запали ги сите осамени ходници во преполните касарни и сите сенки на знамињата што се менуваат. Запали ги своите неродени деца и антените што покажуваат кон авиони што паѓаат. Запали ги сите тераси кои не возвишуваа и кога бевме на колена. Запали го моето дете што не наследи име, туку далечина за која што не знае дека е љубов. Запали ги сите албуми во коите нема, зашто само така можеш, мајко, да бидеш присутна во утробата на своето дете. Потопи ги сите вештачки езера, мајко, и рибите во супермаркетите, и клучевите од куќите заштитени со закон. Потопи ги дрвијата што ќе станат хартија и сенки на нечи гроб. Потопи ги сите сонца и потопени бродови, и сенките на ноќните птици, и тунелите полни минерали, за скитани мисли и фарови. Потопи ја собата во која водев љубов, додека една билка растеше во саксијата, мајко. Потопи ја мојата жеца дом, што ќе ме напушта, зашто како инаку би се вратил, мајко, ако не истуриш вода зад мене, ако не ги потопиш сите мои стапки. Запали го морето на детството, мајко, и успи ме на неговото дно. Во чистината на небото чекаме да се отцртаат негативите на нашите души. Далеку од времето сме ние. Погледни, зградите веќе спијат врз изсушеното семе на едногодишните растенија. Леталата ги одмораат своите опашки врз покривите на нашите куќи и си одат. Со години живееме во заокружени датуми низ агендите на студените радости. Нашите предци одамна се статуи што ја веднат главата кон рамото на секој минувач. Но надвор од времето сме ние. Ја земаме и ја враќаме вечноста. Ја земаме и ја враќаме. Начин на постоење. Премногу падови и вознесувања не се архивирани во книгите што се спалуваат во вообичаените војни. Запишал ли некој дека трошките фрлени од прозорецот паѓаат побрзо од снегулките, дека водопадите се само жртви на своето име. За падот на царствата и епохите се пишува, не за старецот што ја гледа играчката откопана од булдожерите. Семафорот не може да го спречи времето и нашата несигурност е само начин на постоење на тајните. Стравот постои во далечините, кога сагите се одделуваат од искрите, одејќи кон небото. Но никој досега не напишал трактат за чадот од свеќата во ног што се претопува, ниту за капките посок што ни се стврдуваат врз чевлите. Сите за пламенот зборуваат што ги осветлува нашите лица. Стрелки од часовникот. Наследи го детството од албумот.
Пренеси ја тишината, што се шири и стеснува како јато птици во лед. В дланки зачуваја неправилната топка снег и капките што се спуштаат по линијата на животот. Кажи ја молитвата со склопени усни. Зборовите се семе што паѓа в сакси. Молкот во утробата се учи. Обиди се да се родиш, како голема стрелка по полноќ и секундите веднаш ќе те пристигнат. Fast is the century. Fast is the century. If I were wind, I would have peeled the bark of the trees and the facades of the buildings in the outskirts. If I were gold, I would have been hidden in cellars, into crumbly earth and among broken toys. I would have been forgotten by the fathers, and their sons would remember me forever. If I were a dog, I wouldn't have been afraid of refugees. If I were a moon, I wouldn't have been scared of executions. Fast is the century. If I were a clock, I would have covered the cracks on the wall. Fast is the century. We survive the weak earthquakes, watching towards the sky, yet not towards the ground. We open the windows to let the air in of the places we have never been. Wars don't exist, since someone wounds our heart every day. Fast is the century, faster than the word. If I were dead, everyone would have believed me when I stayed silent. Многу нешто се случија. Многу нешто се случија додека земјата се вртеше през Божиот прст. Жиците се ослободија од далноводите и сега сврзуваат љубовни. Капките од океанот нестрпливо се таложеа врз зидовите на пештерите. Свекињата се одделија од минералите и тргнаа по мирисот. Од задниот джеб се разлетаа ливчиња низ нашата прозрачна соба. Беззначајни нешта кои никогаш не би ги направиле доколку не ни беа запишани. Изреченото не прогонува. Им дадовме имења на дивите растенија, за недовршените згради. Ги именувавме сите споменици на нашите поробувачи. Децата ги крстивме со љубовните прекари, извлечени од писмата, еднаш прочитани. Отпосле тајно ги толкувавме подписите на дното од рецептите на излечливите болести. Со двоглед ги зближувавме дланките на простување подпрени врз прозорците. Зборовите ги остававме под камењата со закопани сенки на ридот кој го чува ехото на предците што не се впишани во семејното стегло. Она што го кажавме без сведоци, уште долго ќе не прогонува. Зимите се намножија во нас, без да бидат спомнати.
нешто да кажам. Можам само благодарност што ми дадовте дом на сите вас, за сите гласови што ги отелотворивте. Повеќе гласовноста, никогаш ја чувствуваме како внатрешна неволја. Меѓутоа, вие ме вдовивте денес, се осеќам вратен, обединети со вас, со вашите гласови, со вашето присуство. Благодарам на тоа што ме убедивте да се случи оваа книга на најубав можен начин, со љубов. Благодарам на Оливера, Лидија, Арсламина. Благодарам на сите што дојдаа овде од Струмица, има луѓе што се покренаа. Зборот благодарам, нека не исчезне, и ето, без оглед што толку многу се повторува. Затоа ќе прочитам дом. Ви благодарам и вам, мајстори. Живеев на крајот од градот, како улично светло на кое никој не му ја менува светилката. Пајашината ги држише цидовите заедно, потта, нашите споени дланки. Во преобразбите на невешто со зиданите камења го криев лишаното мече, спасувајќи го од сонот. Денонокно го оживував прагот, враќајќи се како пчела што секогаш се враќа на претходниот цвет. Беше мир. Мир. Беше мир кога го напуштив домот. Гризнатото јаболко не беше потемнето, а на писмото стоеше марка со стара, напуштена куќа. Кон тивките простори од раѓање се движам и под мене празни ми се лепат, како снег, што не знае дали на земјата, дали на воздухот припаѓа. Like snow that doesn't know if it belongs to the earth or to the air. Како снег, што не знае дали припаѓа на земјата или на воздухот или на сеќавањата.